Имате само една единствена гаранција, дека Македонија ќе оди и понатаму кон развиениот свет и ќе биде дел од Европа за многу кратко време со заокружување на бројот 1. Немој да ги гледате другите бројки на лившето. Ова што ви го кажувам јас, особено бројот 2, ве носи назад во рециклажа на режимот. Се е исто, само нивниот шеф Груевски го нема. Сите се исти и исти политики ќе тераат ако случајно дојдат повторно на власт. ЕУ е единство на различностите, а ние со културата, ние со образованието, ние со традицијата на почит на оние кои ги дадоа животите за првиот, вториот и третиот Илинден, можеме и мораме да зачекориме во четвртиот Илинден. И јас сакам јасно да ви покажам дека има граѓани во Република Македонија кои што не се согласуваат со овие ваши политики и се подготвени да се спротивстават на сите уцени и закани кои доаѓаат од било кој дел и од било кој политички субјект, без разлика дали се работи од внатре во Македонија или пак тоа доаѓа од надвор. Јас не бев кандидат на една партија, туку бев кандидат на сите заедници кои сонуваа за држава на еднакви можности и мојот избор за председател е остварување на долгогодишниот сон за решавање на бариерите кои ги ограничуваа луѓето да сонуваат без граници во оваа земја. Па затоа сакам да им се заблагодарам на сите за дадената доверба и поддршка. Ексклузивно ќе ви кажам дека тој врховен командант на вооружените сили на Македонија побегна од сите покани за јавно соочување. Ние ќе имаме јавно соочување и ова е една ексклузивна работа која вечерва ви ја соопштувам. Македонската радиотелевизија обезбеди соочување на 5 кандидати, меѓу кои не е врховниот командант на вооружените сили. Нашата програма за председателските избори веќе е објавена на 4 јазици во нашата веб страна. На граѓаните им е презентирана во детали и е единствената програма која што вреди. Уште еднаш ќе кажам, бараме ангажираност од сите наши структури за што помасовно излегување на 24 април за да ја донесеме долго очекуваната промена во албанскиот политички блок. Дојде едно време, не време, кај што пред очи ти заминува секој млад потенцијален човек од државата. Наместо да ги спречат, им вели да не сум председател и јас би си заминал од овде. Со прст не мрда, пред нивните очи ни отидоа генерации и генерации млади луѓе во кои што вложи оваа држава.